Повторно е одложено судењето на екс-премиерот Никола Груевски за населствата во Обштина Центар во 2013-та. Судијката Татјана Михајлова образложи дека предметот од апелација каде што и го испратила се уште не го добила назад. Таа не одговори на прашањето од обвинителката од специјалното јавно обвинителство Фатиме Фетај, зошто целиот предмет морало да биде испратен до повисокиот суд за да одлучува по жалбата за казните од 2000 евра, што им беа изречени на Фетај и Катица Јанева на едно од претходните ручишта. Очигледно е дека постои координација помеѓу судот и одбраната со единствена цел одолговлекување на оваа постапка. Но ова упатува околноста што токму денеска, која списите по предметот, значи се наоѓаат во апелациониот суд Скопје, беа присутни сите обвинети, што не се случило, значи, долг период. Но предметот не е ниту во апелациониот суд, поради судирна надлежности околу тоа кој треба да одлучува по жалбите на обвинителките од специјалното јавно обвинителство, дали кривичниот суд или пак апелациониот, препратен е до Врховниот суд од каде добивме потврда дека судот ќе одлучува за надлежноста. На ручиштето кое беше закажано за денеска дојдоа сите обвинети во предметот, екс-премиерот и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ е Никола Груевски, поранешниот министер за транспорт и врски Миле Јанакиевски, пратеничката Даниела Рангелова и десетина други луѓе. Во судница дојдоа и 20-тина оштетени и сведоци за кршењето во Обштина Центар и градоначалникот Андреј Жерновски, кој порача дека Груевски наскоро ќе мора да се соочи со правдата. Ова е последното одложување, бидејќи овде случајот е премногу јасен, има непобитни докази дека токму Груевски тој кој што го нарача вандализмот врз администрацијата, вработените, советниците, медиумите и така натаму. И она што исто така многу лоша вест за него е дека од судот на правдата и од судот на народот до се на крајот на денот никој не успел да победи. Апелациониот суд треба да се произнесе и по барањето за издвојување на доказите во овој предмет, а по барање на одбраната на Груевски.